Пробните резултати за ерозагаденоста во Струмица ги мобилизираше Обштинските инспекцијски служби. Изминативе денови ги зачестија контролите кај повеќе фирми откриле прекршување на законската регулатива за заштита на животната средина. Според Оджаков, секретар на Обштината, делострумичките стопански субјекти користеле недозволени енергенци за огрев, кои придонесувале за зголемување на аерозагадувањето и против нив се поведени управни постапки. Овластените инспектори, согласно своите надлежности од Законот за животна средина, Законот за управување со отпадот, како и Законот за јавна чистота, спроведува повеќе инспекцијски контроли, при што кај неколку субјекти се констатирани неправилности при користење на недозволени енергенци за огрев, кое придонесува за зголемено аерозагадување и загрозување на животната средина. Согласно споменатите закони и прописите кои произлегуваат од нив, против овие субјекти, поведени се управно инспекцијски постапки. Од Обштината не конкретизираа кои фирми загадувале, но посочија дека инспекцијските контроли ќе продолжат и ова недела. Освен правните субјекти, ќе се контролирале и домакинствата кои се под сомневање дека користат и верица за загревање. Треба да има прединспекцијски надзор во индустријата, бидејќи вакви амплитуди, велко висока амплитуди во град кај што нема индустрија, е нелогично. Поради тоа што, еве, ако е одгрејањето само, грејање има и во Кочани, и во Радовиш, па таму нема такви работи, нема и во Битола, например, што е далеко поголем град. Очигледно нешто овде поинако се случува. За време на Божик, Струмица според мерната станица на Министерството за животна средина поставена во Струмичката болница, беше најзагаден град. Беа измерени концентрации 15 пати повеќе од дозволеното. Од Министерството информираа дека станицата се тестирала и резултатите не биле веродостојни.